Од поплавите во Кичево погоден и стадионот на Влазерими. Вчера од оваа страна на стадионот немаше пристап, додека денес состојбата беше малку посмирена. Сепак штетите се големи. Стадионот е поплавен, со облекувалните се во очена состојба, се внатре е уништено, натопено и оштетено. Сите машини биле под вода и се надвор од функција, со непоправлива штета. Лицето задолжено за одржување на стадионот изјави дека има огромни штети. Лоша беше, ти кажа. Едва и влегом, бос влегом натре. Бос, па и землам. Тоа е. Имаше многу вода. Мара машини све оштета натре, тоа ќе видите. И делот од стадионот со вештачка трева претрпе големи оштетувања кои тешко ќе може да се санираат. Еден навивач кога го сретнавме таму, Исмет Фейза, изјави дека штетата е многу голема. Ту се шоф, аш бот дам, аш нагрид писак и аш на фон тепикут, аш нагрид аш мутјан бог та, доходат че аш штију припарован, тиче пјо, та в шота вендосен гевен. Си pas me dëm më të zbëse ujë ka bajta të koprat e zezat të gomës janë që i mbrojnë këto fije të barit artificial mos shkoqen, mos shkepen edhe mbrojnë lojtarët të sigurojnë atë koeficientin e fërtimit gjatë lojës, domethënë mos rrshqesin. Реагира и од раководството на ФК Влазерими во врска со штетите предизвикани од дождовите. Причинетите штети ги опфаќаат речиси сите сегменти од нормалното функционирање на клубот, почнувајќи од вештачкиот терен со облекувалните и помошните простории, машините за перење и сушење, компјутерската опрема, спортската опрема на играчите, лекарската просторија со лекови и медицински материјали, како и ѕидовите, вратите и целата внатрешна инфраструктура и инвентарот што го поседува еден спортски клуб. Од клубот апелираат до љубителите на спортот да помогнат во санација на штетата што му е нанесена на стадионот. Стадионот се наоѓа во близина на населбата Прилепска, каде што беа поплавени многу куќи кои се уште се полни со вода. Од утре се очекува излегување на терен за проценка на причинетата штета. Во меѓувреме над 100 жители од овие куќи се евакуирани и се сместени во спортската сала Христо Зунов во Ивандол.